Во обид да транспортира дрога низ Македонија, на граничниот премин Табановце пред два дена е приведен српски државјанин, во чиј камион биле пронајдени 130 килограми марихуана, вредна околу 700.000 евра. Возилото кое тој го управувал е во сопственост на фирмата која истиот ја поседувал, а била регистрирана во Словенија. Директорот на Царинската управа, Бобан Николовски, кажа дека дрогата била откриена при детален преглед на возилото, а возачот се обидел и да ги подмити цариниците. Прегледот, службениците забележале дека палетите се специјално прекроени и не се во стандардна форма, а зад нив имало повеќе торби. На прашање за содржината на стоката во торбите, возачот изјавил дека пренесува цигари и се обидел да понуди мито. Митото било веднаш одбиено и е продолжено со детална контрола, при што во торбите биле пронајдени 131 паковка со вкупно 130 килограми марихуана. Од обвинителството го потврдија случајот, а против лицето кое го вршело транспортот на дрогата е поднесена соодветна пријава и од судот во Куманово е побарано да му одреди мерка притвор. Директорот на управата вели дека со оваа операција спречен е меѓународен канал на нелегална трговија со дрога, а според него ова е уште еден доказ за зголемената ефективност на оперативното работење на управата.